Прво да кажам дека во последните 30 години една од најсериозните, најсеопфатните, ама и воедно и најсуптилните реформи што се случуваат во образованието, во светски рамки, е воведувањето на инклузивниот модел на образование или постојат силни, изразени тенденции да се создадат средини за учење на децата и младите во кои што секој ќе се чувствува прифатен и добре дојден. Одлучивме оваа година да организираме настан денови на инклузијата или уште го нарековме стручен собир во кој што ги поканивме нашите непосредни соработници, училиштата, детските градинки, родителите на типичните деца, родителите на децата со попреченост. Во текот на овие три дена, значи среда, четврток и петок, ќе се организираат неколку работилници, неколку предавања и неколку активности посебни за студенти, со кој што ќе се обидеме да актуализираме прашања важни за инклузијата во образованието, како што е музикотерапијата, како што е, да речеме, користењето на различни стратегии во работата со деца со попреченост, како и едно воведно предавање во кое што ќе се зборува посебно за карактеристиките на инклузивното училиште, каде ќе бидат детерминирани клучните фактори и предизвици на кои што треба да работи нашата држава во поглед на зајакнување на овој модел. Инклузијата е еден суптилен процес. Значи, тој задира во интимата на секое семејство. Историјата на образованието покажува дека тоа всушност низ вековите имало дискриминирачки и сегрегирачки карактер. Па да речеме многу одамна, децата кои биле со некакви пречки во развојот воопшто не посетувале училишта, па еден период во историјата женските деца не посетувале училиште, не биле вклучени, па сиромашните деца. Но, еве сега, преку инклузијата, светот се обидува сите овие деца да ги вклучи во редовните образовни институции, создавајќи услови за нив индивидуален развој. Што е важно да се каже? Важно е да се каже дека инклузивното образование не е цел на нашето образование. Тоа е еден континуиран процес на бројни активности во кој што се вклучени многу чинители. Ама три клучни фактори се важни. Тоа се политиките, градењето на културата во обштеството и во образовните институции и зајакнување на праксата. Во тој контекст, денеска, после еве две деценији од воведување на инклузивниот модел и во Македонија, може да се забележи промена на ставовите на обштеството, па посебно и промена на ставовите на родителите чии деца се попречени во нивниот развој, но и промена на ставовите на типичните родители во позитивна смисла. Како што рекол еден од најголемите психолози Вигоцки, детето не се раѓа попречено или не е попречено во неговиот развој доколку има некаков хендикеп во наводници, туку детето станува хендикепирано тогаш кога ќе се соочи со средината, со надворешната средина. Значи, ние не треба проблемите да ги бараме во децата, туку треба да ги бараме во системот, обштествениот систем и образовниот систем.